Општина Зрновци годинава ќе работи на формирањето на етнопарк, кој ќе биде лоциран во населеното место Зрновци. Градоначалникот Блаже Станков ја нагласува потребата од формирање на ваков етнопарк, сѐ со цел да се збогати културната понуда на зрновскиот крај и присуството на туристи од повеќе места на државата и странство. Со обзир на тоа што веќе во Зрновци имаме парк, имаме изградено и плоштад парк, еве сега веќе за Зрновци предвидовме и етнопарк, кој што ќе се простре на површина од 1 хектар. Така да навистина во овој етнопарк е предвидено изградба на етно куќа, изградба на разни стопански објекти, амбари и слично, поставување на, значи, исто така на експонати кои што ги користеле нашите предци во минатото и затоа, значи, овој етнопарк е наречен и музеј на отворено. Ќе бидат поставени, значи, разни коли, оние воловски коли, коњски коли, ќе биде изградена фурна за печење на леб, типично оние од минатото какви што биле, ќе имаме ѕидан казан, ќе имаме бунар, ќе имаме помпа за вода. Значи, сите оние содржини кои што порано ги користеле луѓето во своето секојдневие, овде ќе бидат поставени, така да јас очекувам дека навистина со уредување на еден таков јавен простор, навистина ќе можеме и да го користиме во смисла на туризам, значи, очекуваме туристи дека нашето место ќе биде посетено, а да видат нешто автентично од минатото кое што, нели, го користеле нашите прадедовци. Инаку, во културната понуда на Зрновци влегуваат археолошкиот локалитет Моробиздон, етно куќата и неколкуте чинари во село Мородвис. Покрај нив, значајни се и црквите и манастирите во неколкуте населени места, кои располагаат со броен движен и недвижен материјал од икони и фрески, кои потекнуваат од средината на 19-тиот век.